Ja само на крајот ќе ве потсетам, секоја вечер имаме манипулации. Меѓутоа ќе ги повикам сите граѓани, не само овие што се овде веќе се очигледно добро освестени. Оние што не сакаат да бидат освестени или оние кои молчат само за да не загубат некаква нивна комотност. Ќе ги потсетам на една манипулација. Негде пред два месеца, кога се ставија цекињата на паднатите загинати борци од ОНА и кога владата излезе со законот за бранители, да се подсетиме сите заедно, дали еден месец Македонија не беше бомбардирана од оваа телевизија и нивните партнери со една единствена работа. Сега треба да го одбраниме достоинството, никој не смее да гази по достоинството на македонската нација, никој не смее да не понижува. Тоа беше атмосфера која еден месец траеше на Сител и останатите пријателски нивни телевизии. Еден месец Македонија се чекаше само да пукне и повторно да се повтори она што се случуваше 2001 година. Денес, кога оценија дека веќе воорени избори не им одговараат, кога оценија дека нивниот режим е послаб се повеќе и повеќе, решија да го заборава тој проблем. И веќе никој не спомнува за законот за бранители, никој не спомнува за цвекињата, за школите и за се она што се направи. Ете, тоа е пример на манипулација. Овој режим манипулира со проблеми кои никој не се осмелил во овие 20 години да манипулира. Секне кај што може да се најде малку простор за манипулација, тие прават државна политика од тоа. Повторно ќе подсетам. Македонија пред два месеци ќе влезеше од војна заради бранењето на достоинството на македонскиот народ. Денес никој тоа достоинство не го спомнува. Ќе ве подсетам за проблемот со името. Постојано ни зборуваат за хашката пресуда. Јас ве убедувам дека 80% од граѓаните во Република Македонија се уште не знаат дека хашката пресуда е само одлука за да можеме да се викаме БРМ. А јас ви поставувам второто прашање. Ако хашката одлука е да можеме слободно да се викаме БРМ и со тоа да влеземе во НАТО и во Европската унија, која влада, која политика ни го зема тоа што 20 години функционираше успешно? Со која влада се запре политиката за невлез во Европска унија и во НАТО со името БРМ? Со истата оваа структура. И да не зборуваме за сите други манипулации. На економски план, погледнете го последниот месец и предпоследниот месец, декември и јануари. Кој е збор што најчесто го слушаме од економската терминологија? Задолжување. Вакво задолжување, такво задолжување. От оваа банка, от онаа банка. Основната економска програма стана задолжувањето. Ние со господинот Царенковски сме биле вакви или такви. Најверојатно сме направили и сме биле такви. Меѓутоа едно знам. Ни во моје време, ни во времето на Црвенковски, македонската економија не памти да се земало кредит за да се даде плата на администрација или на пензионери. Ние денеска, ако не земаме кредити, нема да имаме плата за администрацијата, нема да имаме пензии за пензионерите. И ние тоа го велиме успешна политика. Ние тоа го велиме нешто барем градат. Едноставно, сето тоа е манипулација. Долговите, неодржливоста на македонската економија што ја направија овие луѓе, верувајте, сите ние ќе ја плакеме во едната деценија, може би и подолго. Во последните 4 години оваа влада прави редовно секоја година, не за сите години, година по година, по 600 милиони евра поголем буџет отколку што е реалноста на македонската економија.
колку што е моќта на македонските фирми и на македонските граѓани. Тие 4 години по 600 милиарди, 600 милиони, се фрлени пари во ветерот, кои сите ние еден ден ќе мораме да ги платиме. И на крајот, уште еднаш, поздрав до сите бранители на слободата, поздрав до сите пријатели на демократијата и едноставно, тука сме за да кажеме дека има во оваа држава граѓани кои не повинуваат на пропаганди. Има граѓани во оваа држава кои го прочитале системот, кои знаат како управува и им порачуваме да запрат со овие манипулации, да излезат во директна пресметка, да ги кажат своите аргументи во директните диалози, може би ќе бидат и поубедливи од нас. Тука сме, да живее Македонија!